Благодарам. Секој да гласа по сопствено убедување. 16 часа пратеникот Љубен Арнаудов го држеа со лисици на раце, без да му биде одземен пратенички имунитет. Тоа беше правната држава. Не може да ви одговори пратеникот, колега. Во ред. Јас сакам да ве замолам, реплика. Друго ќе кажам, за Социјалдемократскиот сојуз. Дозволете. Мислам дека е коректно, јас ќе ги приведува, нема да споменувам никого. Не, окей. Ги приведува пратениците од дома со лисици на раце, спротивно на законот. Зошто? За да гласаат по сопствено убедување? Дента кога се менуваше уставот тука со солзи во очи, кога дојдоа пребледени и со уште жигови од лисиците? Тоа е гласање по сопствено убедување? Кога ги малтретираа луѓето, ги возеа како компири, им се закануваа дека ќе лежат затвор 15 години, тоа не е гласање по сопствено убедување. Пратениците кои што ги донесоа од притвор гласаа под уцена и притисок, за да не лежат во затвор. Тие ги нарекуваа терористи. Крсто Муковски кога збореше СДСМ излегуваше СДСМ од сала тука. А сега СДСМ му аплаудира. Нека е честита коалицијата на СДСМ со Крсто Муковски. Благодарам.